Второлигашкото првенство за клубовите од источниот регион е во знакот на гостувањата. Освен Каменица САСА, која е слободна, Брегалница и Осогово заминуваат на гости кај своите противници, Кожух и Победа. Борец во Велес ја пречекува Плачковица, а Беласица му оди на гости на Тиквеш. Брегалница важи за фаворит против Кожух и ова е прилика да се врати на втората позиција, под услов Борец да има потешкотии против Плачковица, што е помалку веројатно. Сепак борбата мора да продолжи, со оглед на тоа дека првенството полека привршува, а Брегалница со само бод помалку е на третата позиција на табелата, која не обезбедува бараж за влез во првата лига. Осогово го има последниот џокер. Победа Валандово важи за аутсајдер во второлигашкото првенство, па од Кочанчани не може да се очекува ништо друго освен победа. Ова им е прилика да ја намалат разликата со Каменица САСА, која ова коло нема противник. А она што е тажно за фудбалот од нашиот регион е тоа што некој помеѓу Каменица САСА или Осогово од догодина нема да биде второлигаш. Во моментов поверојатно Осогово. Натпреварите утре ќе бидат со почеток од 16 часот.